Отстранувањето на детонаторот ќе има сериозно влијание врз убоитоста на експлозивната направа која дрмаше јавната сцена. Новата политичка конфигурација на теренот предизвика создавање ситуација во која се констатира отсуство на потреба за нивно користење при новите битки со старите криминалци. По принцип, на разоружувањето се гледа различно, па некој смета дека нивното отсуство ќе биде лековито, а друг тврди дека дури и неиспукани нивните гелери би имале некаков таргет. Се е можно. Се е можно, може и некој да се спаси. Нито во еден момент не се разгледуваше можноста некој да се спаси. Што да кажам јас за во иднина? Како може да се спаси? Па може. Колку што е јасно кому му одговара деконструкцијата на бомбашките процеси, толку станува евидентно кому нема да му биде пресудено во процесот на најавената постизборна владина реконструкција. Не затоа што тоа се базира на некаква објективна проценка, туку само на чист субјективизам, со тврдење дека таквиот потек би бил нецивилизацијски чин. Ако вашата инвестиција зависи од тоа дали вие ќе дојдете кај мене во кабинет и ќе се договорите и дали утре мене можеби некој ќе ме смени и можеби тој договор ќе биде малце поинаку третиран, јас мислам дека тоа во цивилизираниот свет не функционира. Напротив, цивилизираниот свет сака да има предиктабилност. Предвидливост е очекување на бизнисмените, но во политиката таа не важи, затоа што изборните резултати се единствениот критериум врз основа на кој се останува или се заминува од кабинетите. Оние што постојано имаат нереализирани предвидувања за себе и за собствената иднина. Кога се таму забораваат, но потоа се подсетуваат дека багажот со валканата преслека која помогнале да биде износена низ политичките коридори, кога тогаш ќе им се истори на собствените плеќи. И ќе ви кажам, јас имам и двојник. Значи има двојник кој што собира подписи. Тоа е оној рецепт, со Ване спомнавме пред емисијата на Владко Ѓорчев, кога ја владеше Рада Шекерова и други. Се сеќавате на тоа, така? Проблемот со двојниот идентитет ја мачи тврдата патриотска оска, која на прв печаток цврсто ги брани националните интереси. Но штом повеќе ја отвара собствената приказна, станува очигледно дека македонскиот е во втор план, а доминира носталгијата по некои други држави, времиња и асоциации. Светот ниту почнува, ниту завршува во Брисел и Вашингтон. Македонија нема основа да биде членка на Европската унија и НАТО алијансата. Југославија не ја растуривме за да пристапиме во сојуз со Европската унија, која е недефиниран политички конгломерат. Но во недефинираните политички конгломерати постојат дефинирани правила кои мора да се почитуваат. Тоа особено важи за политичари кои пробуваат да си играат со нив и да ги толкуваат како што тоа ним им одговара, спуштајќи ги моралните вертикали во хоризонтала. Глупаво е сега зборувам за приватни работи, но нема друг начин. Нити родителите ми се во администрација, нити сопругата ми е во јавна администрација. Значи може и поинаку, така? Добро, може. Не, ама Александар Николовски на крај е личност која што има кредибилитет. Добро. И јас треба да зборувам за собствените активности. Сашо Стефановски што ви е? Јас. Кога веќе ме влечете? Добро. Што ви е Сашо Стефановски? Братушет. Братучет? Да. Каде беше Сашо Стефановски? Директор на фонд за здравство. И што е тоа? И ја го поставив, ја бев член на влада. Ама што е тоа? Значи не дали е непотизам или не е непотизам? Апсолутно не е, затоа што ја не сум можел да братучет како не е непотизам. И на крајот, кога чашата веќе ќе се прелее. Луѓе, абе срамота е ова што го правите на луѓе. И ВМРО, ДПМН и СДСМ. Седнете, договорете се, кажете ни што правите, како правите, ова е мајтап. А мајтап држава правите, сериозно. Државата не е мајтап. Беше. Приватен. Сега е импровизација. Општа. Ама и таа, ич не е смешна.